Новиот коронавирус COVID-19 го обиколи светот. Секојдневно слушаме за бројот на новозаболени и за жал починати лица. Секој човечки организам е различен и често кај секого првите симптоми се различни. Лазе Костадинов, човек кој се наоѓа моментално во изолација, по своја иницијатива го направил тестот за COVID-19 и откако дознал дека е позитивен, се става во изолација. Во тој ден кога го направив тестот, јас околу 11:30 часот на работа почувствував дека го изгубив осетот за мирис и вкус. Предходно час пред порано, јас бев на пауза за оброк, доручкував и немав никакви проблеми со тоа. За само еден час се смени целата состојба и откако почувствував, им пренесов на своите предпоставени и добив препорака од нив да заменам од работното место. Го направив тоа, но во истиот момент одлучив да не заменам дома. Туку телефонски закажав во приватна установа и отидов по моја иницијатива, направив тест. Од моментот на тестирањето се изолирав, се самоизолирав во друга куќа, одделен само од сите, и го чекав, го чекав тестот. Не знам што ќе се случи, но предчувствував и мислев дека ќе бидам позитивен со оглед на фактот дека јас може би повеќе од 15 години не сум почувствувал настинка и некакви проблеми. Ајде се случи да бидам без осет за мирис и вкус. Симптомот загубање на чувство за вкус и мирис, примање на многу витамини и безмалаксаност на телото, вели Костадинов. Ми препорача имуноце да пијам витамини со селен и цинк, Т3 витаминот, Б комплекс и постојано, значи постојано секојдневно, конзумирам течност од 4,5 до 6 литра вода, во која вода ставам, значи, 7 лимон, 7 портокал и 7 цитрон. Тие три состојки. Од своје лично искуство во борба со COVID-19 и со надеж за подобро утро, упатува апел до останатите граѓани. Можам да упатам, јас сум компетентен да кажувам за било што околу вирусот, меѓутоа јас кажувам одлично моје искуство. Верував уште од првиот ден на вирусот, меѓутоа никогаш не дозволив да преовлада и да ме преземе чувството на паника, страх, дека може нешто лошо да ми се случи. Јас бев уверен дека што и да се случи и да се заразам, дека јас ќе опоменам вирусот и моето тело, јас сме спремни и мојот имунитет да го совладам. Сакам само да ви препорачам дека знаеме секојдневно дека медиумите пласираат секакви информации со тешки клинички слики, со смртни случаи, со се, меѓутоа треба да се осврнат, да погледнат и позитивната страна, да забележат дека од вирусот имаше луѓе кои што се излечени на 80 и неколку годишна возраст. Јас имам другар кој што лееше на инфективното одделение во болницата во Велес. Имам информација од него дека жена од Свети Николе се излекувала на 92 години и излегла од инфективното одделение како излекувано.